Оваа новогодишна ноќ е поразлична од сите досегашни: затворени угостителски објекти после 18 часот, забрана за групирање на повеќе од четири лица и подготвени оперативни планови на полициските службеници се само дел од мерките кои ги спроведуваат надлежните со цел заштита на здравјето на населението од коронавирусот. Но овие мерки не ги спречи велешани да се подготвуваат за новогодишната ноќ. Денеска, токму пред новогодишната ноќ, можеме да забележиме голема раздвиженост на улиците низ Велес, но исто така имаме и зголемен метеж во сообраќајот. Објективот на нашата камера забележа како граѓани пазаруваат пред маркетите, угостителските објекти се полни, останати во последен момент купуваат новогодишни подароци за своите најблиски. Како и да е, здравствените власти упатуваат апели до граѓаните да празнуваат одговорно. Почитувани гледачи, во новата година имајте здравје, среќа и успех на секое поле. Тимот на телевизија Здравкен ви посакува среќни новогодишни и божикни празници.